civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Мимо овие активности кои што ги спомнавте, јас во последниве 5 години сум активен студент по психотерапија. И тоа ми помага за искрено да ги сватам работите кои што сум ги правела порано, кои што ми доаѓале природно, сега веќе им се дава некоја теоретска позадина за да се подкрепи тоа и да се види што точно се случува. Кога зборуваме за мултикултурализам, за недискриминација, за прифаќање на различностите, за живење заедно со сите различни, од психолошка гледна точка, тоа може да се види како потреба за контакт. Ние имаме длабоко садена во нас потреба за контакт и таа дури според Маслоу се поистоветува со потребата за јадење, пиење, нели? И контактот сам по себе се случува помеѓу границите на две личности. Каде завршувам јас, каде започнуваш ти, тука се случува нашиот контакт. Во контактот со себе, исто така ќе видиме дека ние стапуваме во контакт со различен. Имаме тоа што би се викало поларност внатре во нашето битисување, во нашето битие, ние можеме да бидеме различни, различно реагираме на убави нешта и различно реагираме на неубави нешта кои што ни се случуваат. И тука ние уствари учиме по природен пат како да ги прифатиме различностите прво пред се во себе, а потоа и во контакт со другите. Сега, кога ние разговаравме за темата дека соживот треба да има, тоа некако, јас мислам дека не враќа во 45-тата година, кога беше братство, единство и ние треба да живееме сите заедно. Тоа е некој поим кој што е наметнат како таков, а уствари ние природно го имаме тоа, дека можеме и сакаме да живееме заедно. Сега во општествена смисла на соживотот и живењето со различните, без разлика дали различноста се состои во елементи на вера, нација, не знам, сексуална определба или некоја идеологија, или едноставно има групи, да речеме на Facebook, chocolate lovers, и има strawberry lovers. Значи, било на која база да е различноста, ние треба да живееме заедно, нели? И тоа доведе, верувам дека тоа наметнување довело да ние живееме во ист простор, меѓутоа живееме еден покрај друг, како две паралелни или 3 или 5 паралелни општества. Ако ги видиме, пример, во сексуална смисла, ние сме или straight, или сме LGBT. И имаш две паралели. Или сме, не знам, православни, или сме католици, пак има две, или сме муслимани. И цело време ние само се делиме по милион основи и живееме заедно, меѓутоа се разминуваме еден со друг. А тоа што природно налага е да живееме сите заедно, да ги негуваме различностите, да има трансфер на информации кои што на крај на денот го оплеменуваат еден човек како индивидуа пред се, кој што апсолутно е најбитниот елемент во општеството. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.